Асоцијацијата не е консултирана ниту во овој момент, ниту во поставувањето на проектот Скопје 2014, чиј што сегмент е и оваа серија на скулптури, уметнички дела кои што се поставуваат. Нашата констатација во декларацијата зад која што стои Асоцијацијата на архитекти на Македонија е дека самиот проект е едноставно стручно неодржив и не е во чекор со времето, е деградирачки. За трите врби јас повеќе би реагирала, ако веќе треба нешто конкретно да се каже, за нетранспарентноста на техничките аспекти на самиот проект. Значи, одржливоста е нешто што се подразбира како принцип, но самите технички решенија, мислам дека задираат и го рушат проектот за регулација на река Вардар, како и сите тие интервенции кои што се долж коритото. Она што ме допира како граѓанин повеќе, тоа е финансискиот аспект. Значи, у време кога имаме високо штедење, зачудувачки е да толку голема сума како што е пласирана во весниците се потроши на еден декор, едно уметничко дело.